Vesti na kanal 8, dobrodoj dofte. Кочани останува на првото место на листата од градовите во Источна Македонија според стапката на морталитет. Разликата меѓу новородените и починатите се продлабочува во негативна насока. А поради неповолните процеси, населението забрзано старее и бројно се намалува. Кочани го задржала првото место на црната листа на општините во Источниот регион според стапката на морталитет. Останува двојно поголема разликата меѓу бројот на починати во однос на родените. Со овој своевиден и неславен рекорд, нашата општина останува и пред соседната Штип, каде разликата во бројот на родени и починати е за извесен процент поповолна. Податоците од Државниот завод за статистика покажуваат дека во 2023 година во општина Кочани се родиле 196, а починале 458 жители. Тоа е негативна разлика од 262 лица. Во Штип се родиле 338, што е за 238 помалку од вкупно починатите 576. Ништо подобра не е состојбата и во општина Виница. Таму минатата година се зголемила стапката на морталитет, односно починале вкупно 205, а се родиле само 81 жител. Неповолен е соодносот и во Чешиново-Облешево. Разликата меѓу родените и починатите е двојно поголема. Односно, регистрирани се 41 новороденче, но во едногодишниот период починале 103 лица. За разлика од минатите години, неповолна е состојбата и во општина Зрновци. Таму се евидентирани само 9 новородени дечиња, а починале 31 жител. Главна причина за намалувањето на бројот на новородени, што е карактеристика за источниот регион, е големата миграција, односно иселувањето на младите брачни парови во западноевропските и другите земји. Новороденчињата се раѓаат во странство, обично се запишуваат во тамошните матични служби, а родителите дури подоцна во ретки случаи бараат нивно воведување во македонските книги на родени. Во едношалтерската канцеларија на Општина Кочани, заклучно со 5 јули, граѓаните кои имаат материјална штета од невремето што зафати дел од Кочани, може да поднесат пријава. Жителите на Кочани кои имаат материјална штета предизвикана од невремето што зафати делови од подрачјето на Општина Кочани на 24 јуни, може да поднесат писмена пријава за настаната штета до локалната самоуправа, со цел комисијата за штети да излезе на увид и да ја констатира настанатата ситуација. Образецот пријава може да се подигне од едношалтерската канцеларија, да се преземе од веб страницата kochani.gov.mk или граѓанинот може сам да ја поднесе. Кон пријавата треба да се приложат и фотокопии од лична карта, трансакцијска сметка, имотен лист, договор за закуп, фотографија од настанатата штета, испечатена на хартија, како и изјава за давање на согласност за заштита на личните податоци. Потребната документација треба да се достави во едношалтерската канцеларија на Општина Кочани, најдоцна до 5 јули. Здружението на пензионери Кочани ја врши доставата на дрвата за огрев за лицата кои имаат нарачано од Кајниф. Цената за метар кубен изнесуваше 4500 денари. До почетокот на септември сите пензионери ќе ги добијат огревните дрва, што ги имаат нарачано преку Сдруженијето на пензионери од Кочани. Транспортот е почнат од месец март, а принципот на доставување е пензионерите кои минатата година дрвата ги добиле последни, годинава ги добија први и обратно. Председателката на Сдруженијето на пензионери Кочани, Јелица Зафирова, истакна дека договорот за пренос на дрвата е потпишан со Макстранс од Пехчево. Пријавени беа околу 506 пензионери. Дрва уште од март месец почнаа да се носат. До сега на 315 семејства се донесени. Дрвата, договорот кога го склучивме, гледавме да биде поволен, и цената на дрвата тогаш беше 4500 кубико. Ние се надавме дека ќе поевтинат, меѓу тоа ништо од тоа. И оваа сума за 6 кубика на дрва ја
Сдруженијето ја подели на 8 рати, секој месец по 3500, 7 рати и последната рата 2500. Дрвата се прва класа, луѓето се задоволни и се надаме дека до, да не кажам, крајот на август, почетокот на септември, а може и порано, ќе бидат сите дрва донесени и семејствата ќе бидат снабдени со дрв. Овде во здруженијата пензионерите се пријавуваат со самото пријавување, кога ќе се запишуваат во списокот за дрва, ја плаќат првата рата и списоците се правени по улици. Лани на последните семејства пензионери на кои се донесени први, оваа година ќе бидат последни. На тие што беа последни донесени дрвата, оваа година списоците ги дадовме за да бидат први и тие веќе се снабдени со дрва. Зафирова додаде и дека повеќе од 13 години го склучуваат договорот со Макс Транс од Пехчево, бидејќи се придржуваат кон она што е договорено. Цената за метар кубен огревно дрво изнесуваше 4500 денари. Општина Кочани објави оглас за организирање на културниот настан Духовна академија по повод Петровден, празникот на градот. Износот на средства кои локалната самоуправа ги издвојува е 62.000 денари во бруто износ. Локалната самоуправа на Кочани објави оглас за организирање на културниот настан Духовна академија по повод Петровден, празникот на градот. За манифестацијата потребно е да се ангажира настап на популярната естрадна уметничка Сузана Спасовска со изведба на песни од албумот со православни црковни пеења, наречен Терирем. Право на учество имаат сите здруженија на граѓани, регистрирани во Централниот регистар од Кочани и пошироко. Предност ќе им биде дадена на оние кои понудиле најповолна цена, која не го надминува лимитот од 62.000 денари. Општина Кочани ќе склучи договор со најповолниот понудувач, во кој подетално ќе бидат договорени правата и обврските на двете страни. Локалната самоуправа и храмот Свети Великомачен и Ѓорги ќе имаат задача да ги извршат организацијските подготовки, односно да исчистат и подготват локацијата за непречена реализација на настанот. Обврска на Сдруженијето е по завршувањето на манифестацијата да даде извештај за завршните активности. Духовната академија ќе се одржи пред Кочанскиот храм на 11 јули со почеток во 19 часот. На 14 јули ќе се одржи традиционалниот Петровденски планинарски марш на Осоговските планини. Организатор на настанот е Планинарскиот спортски клуб Осогово од Кочани, а пријавувањето на учесниците е до 10 јули. Планинарскиот спортски клуб Осогово од Кочани го објави јавниот повик до заинтересираните планинари и рекреативци за учество на традиционалниот Петровденски планинарски марш. Настанот ќе се одржи в недела на 14 јули, два дена по празникот Петровден. Петровденскиот марш годинава се организира по 17 пат, а ќе се реализира до врвот Китка на надморска височина од 1903 метри. Стартот ќе биде од селото Горна Цера, односно од манастирскиот комплекс Еленец на 1000 метри надморска височина, кој се наоѓа на 12 километри од Македонска Каменица и до него води асфалтиран пат. Должината на патеката на која што ќе се реализира маршот во еден правец изнесува 7 километри и до врвот Китка се стигнува за околу 3 часа. Патеката е целосно маркирана и во двата правца и се обележани повеќето места каде попатно има извори за вода за пиење, а патеката нуди и повеќе видови чаеви и печурки. Тежината на патеката се оценува како средно лесна и на маршот може да учествуваат сите влюбеници во планината. На врвот Китка има пејсаж и види кон Каменичка и Кочанска котлина, како и кон повеќето планински врвови во Македонија и соседна Србија и Бугарија. За сите учесници е обезбеден традиционален планинарски ручек во манастирскиот комплекс Еленец. При тоа, секој учесник на маршот треба да понесе прибор за јадење.
Пријавувањето за учество на маршот е најдоцна до 10. јули годинава, а заради подобра организација и утврдување на точниот број на учесници, неопходно е пријавувањето да биде што понавремено. За учесниците кои успешно ќе го завршат маршот, како и за најстариот и за најмладиот учесник, ќе бидат доделени благодарници. Почитувани со прогнозата за времето ги извршувам и овие вести на канал 8. Следете ни на нашата веб страница kanal8.mk. Довидувања.